Викендов во комплексот Император во Битола од страна на Одсекот за превенција при СВР Битола беше реализирана превентивна активност и презентирање на проектите «Внимателна заедница, безбедна заедница», «Бизнисот и безбедноста» и «Безбедно во сообраќајот». При тоа пред граѓаните беа представени превентивни мерки за заштита и самозаштита од разбойништва и кражби, а беа дадени совети и препораки за безбедно учество во сообраќајот во летните месеци. Главните цели при реализацијата на наведените активности се подигање на свеста кај граѓаните за создавање на побезбедна и сигурна заедница, односно заштита на животот, имотот и личното здравје. Оваа превентивна активност беше поддржана од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и Црвен крст Битола.